први, ја не видов разлика помеѓу председателот и владата, посебно ниту помеѓу председателот на државата и председателот на владата, бидејќи после Советот за безбедност, председателот на државата имаше изјава за медиуми, како председател практично на Советот за безбедност, на кој што тој го сублимираше тоа што го зборувавме на самиот Совет за безбедност, а врз основа на дискусиите и врз основа на заклучоците на Советот, владата донесе одлуки, прво дека 4 февруари заради поединци и групи кои што имаат желба да прават провокации и кои што на никој начин не сакаат да има добри односи помеѓу Северна Македонија и Бугарија или било која друга соседна држава, ако се работи за друг случај, дека треба нивните активности да се спречат со оглед на тоа дека тие воопшто не му мислат добро на регионот. Ако ги погледневте и изјавите на Европската Унија, тие практично се оградија од изјавите на политичари од соседна Бугарија кои што се во институциите на Европската Унија, а Соединети Американски држави кои што се наш стратешки партнер, со кои што сме заедно во НАТО, практично исто така има исти став дека државите треба да функционираат и да комуницираат на институционално ниво, што вчера и го видовте сите, јас пред тоа имав телефонски разговор со бугарскиот премиер, што е и нормално на две соседни држави, и дека на таков начин треба да се градат односите, да се деескалираат провокациите. Меѓутоа, повторувам, тоа се акти на поединци и акти на групи кои што не сакаат да имаме добри односи помеѓу државите. Тие немаат никаква економска агенда, тие немаат никаква евроинтегративна агенда, имаат единствено националистичка агенда кои што сакаат овој регион да го држат заложник на минатото, сакаат да го држат заложник на своите популистички политички агенди и не сакаат да го видат регионот на зачлене целиот во Европската Унија. Од другата страна, раководствата на сите држави во регионот се за интеграција на регионот во Европската Унија.